Председателските кандидати ја продолжуваат кампањата за изборите кои треба да се одржат в среда на 24 април. Еве дел од нивните денешни пораки до гласачите. Тие 11 години само водеа сметка за провизии, за тендери и за малтретирање на македонскиот народ. Ние никогаш не помисливме да го прислушкуваме масовно македонскиот граѓанин за да мислиме што прават тие по дома. Никогаш не пративме инспекции кон било кого кој од друга политичка опција само затоа што не гласал за нас. Ние никогаш, имаме тука актуелни пратеници и се уште актуелни министри, не на сон не ни паѓаше да организираме насилен бунт, да влегуваме во парламентот и да убиваме колеги пратеници. Тие тоа го направија. Нека им служи на чест. Меѓутоа и после толку години од 2017, од 27 април, наместо да се извинат и да кажат погрешивме, тие замислете преку нината против кандидатка главна најавуваат амнестија на тие луѓе. Не може да има два премиери, не може да има две општества, не може да има два парламенти, не може да има две влади. Нам ни треба правна држава, устроена по одредени критериуми. А кога мојот против кандидат зборува дека сторил се што можел, не можам да не кажам дека ништо не сторил во овие пет години. Дури ни оние скромни уставни надлежности не ги искористил. Не дека не можел да прочита во уставот што треба да прави, туку оние кои се над него, оние кои ги слуша, му велеле дека не треба сам да одлучуваш. Суштински ги гледаме како дуи ги врти околу прст повеќе од 20 години и во континуитет и едните и другите градат биетничко општество. Е, не заборавајте, во оваа држава има и други, а тие други ги има на секаде и сите сме еднакви. Но притоа Македонија ја создава македонскиот народ, роден на овие простори, а подпомогнат со останатите согласно Крушевскиот манифест и Астонските повелби. И затоа македонецот треба да се крене, да се одважи, да стане и да каже: доста е, време е за суштинска промена. Новиот амбасадор на ЕУ во Македонија ќе биде токму со грчко потекло и некој кој ќе се грижи специјално за имплементацијата на преспанскиот договор. Па човек се прашува зошто тогаш грчката страна барем не ги исполни оние неколку обврски што си ги призела со тој договор, тоа така наречено стратешко партнерство кој требаше да понуди токму економија, развој во разни битни сектори, нели, меѓу двете држави. Меѓутоа тоа не се случува. Очигледно ние си се однесуваме како колонија и ако не ја смениме таа работа, тешко, црно ни се пишува. Еве, јас затоа мислам, чини не сама, туку заедно сега и со Левица, отвараме нови можности и ново гледање на светот. Немаше важен политички процес без диаспората, почнувајќи од првото политичко движење. Тетовскиот универзитет беше невозможен без поддршка на диаспората. Формирањето на партијата која сега е на власт, а вие сте посветени да ја смените. Два пати се надпреварувавме во Гостивар и дојдоа значителен број од диаспората. Луѓето од диаспората го сензибилизираат населението и покажуваат колку е важно да се гласа за промена. Ние се приклучивме, а вие продолжете да гласате за политичка ротација. На овој начин овозможуваме дел од луѓето да се вратат да живеат во Северна Македонија. Нормално за старите лица да се грижи државата преку своите институции. Од тие причини јас инсистирам во Република Македонија готово во секој град да се отвори пензионерски дом и при сите општи болници да отвориме и гериатриски центри. Тоа значи сите лица кои што се во тешка здравствена состојба, кои што се непокретни, мождани удари, луѓе кои се што се во некоја терминална фаза, значи тешко болни, во моментот имаме над 750 луѓе кои чекаат на сместување во гериатриски центри. Ако децата не се тука или ако децата се со обврски работни, кој ќе ги чува тие лица? Тоа значи дека ние мораме институционални решенија да наоѓаме за
како решенија за старите лица. Кандидатот за председател на ДУИ, Бујар Османи, денеска имаше средби со граѓани во Тетовските села. Османи, нагласувајќи дека како кандидат на Европскиот фронт, односно на 9 политички партии и 4 заедници, рече дека овој пат шансите се многу сериозни да помине како кандидат албанец во вториот круг. Земајќи предвид дека гласовите ќе бидат распределени на 5 кандидати, секој силен на свој начин, тоа му дава предност да оди во вториот круг. Но ова бара мобилизација. Османи рече дека најголемата порака што може да ја прати е дека сега сме држава на два народа кои се надпреваруваат во вториот круг за председател, еден македонец и еден албанец. Ова е историска порака и затоа ве замолувам да се мобилизирате, да овозможите да се пробие оваа бариера, бидејќи се создава еуфорија, а еуфоријата е како лавина од снег што собира се пред себе. Затоа ве повикувам да ја оствариме оваа историска победа, да одиме во вториот круг. Побара Османи поддршка од гласачите. Продолжува и кампањата за парламентарните избори на 8 мај и еве што им порачаа дел од партиите на гласачите. Откако ги наполнија судовите и обвинителствата со тетки, стрини, чичковци, комши, пријатели, членови на ДУИ СДСМ, откако им се случи нивниот суперхерој Кати Цјанева да стане фабрика за рекет, или пак обвинителот Јовевски, кој сака да го направат и уставен судија, по примерот на Кацарска, токму сега, баш сега, се решиле дека ќе прават ветинг и прочистување на судството. Мојата порака до Ковачевски да не биде смешен. Мора да излеземе сите масовно. Процентот на излезност мора да го надминеме над 65%. Тоа мора да го направиме доколку сакаме да имаме стабилна влада за успешна развој и Македонија која што ќе се развива, Македонија која што ќе биде прогресивна. Само така ќе успееме да си ја вратиме Македонија во раците на граѓаните и она што викаме да ја вратиме да биде повторно твоја. Оти твоја не е само парола, твоја е стил на работа. Нашиот главен фокус останува членството во Европската Унија. Европската Унија е единствената шанса Македонија да се промени и да напредува. Едноставно, друг начин нема. Друга опција не постои. Со членството во Европската Унија ќе се случи вистинска и суштинска промена кон подобро во нашата земја. Јас верувам дека Европска Македонија, животниот стандард ќе биде многу подобар. И дека во Европска Македонија ќе успееме да изградиме систем на владење на правото и ефикасна борба против криминалот и корупцијата. И тој пат не е лесен. НАТО ни донесе стабилност, безбедност, трајно обезбедување на нашите граници, а територијалниот интегритет на нашата држава веќе никогаш нема да биде доведен во прашање. Нашата армија, македонската армија, денес е рамноправна со армиите на најсилните држави во светот. Денес ние сме на иста маса на која се одлучува, маса на која заеднички со други мокни држави носиме одлуки за заедничка сигурност. Да видите и кога, обидуваме сите како те тераат, бидејќи сите имаат иста платформа, а тоа е антимакедонска платформа. Тоа е Бугари во Устав во први 100 дена, договорена работа, и за тоа овие лавчиња кои што ми укаат, го лажат народот дека ќе било со вакво дејство, со такво дејство, джаве тоа. Влезат ли бугарите во Устав, пишат и крст на Македонија. Затоа Левица со двајца успеавме да спречиме, со 12 и како ќе дадеме се од себе да спречиме Бугари во Устав. Значи, ние продолжуваме со таа програма и продолжуваме да се бориме пред се, особено за земјоделците, чи труд изминативе 30 години е деградиран од било која партија на власт. Она што единствено Левица го предвидува во својата програма е конечно воведување и на бесплатно здравствено осигурување за сите земјоделки, затоа што нечовечки е во 21 век ние да говориме дека земјоделките не им следи здравствено осигурување. Сакаме да влеземе во ЕУ достоинствено, како македонци кои зборуваат на македонски јазик, со собствена национална историја, култура и идентитет, и никако поинаку. Македонија ќе влезе во Европската Унија со исполнување
на копенхашките критериуми под исти услови што ги исполнале денешните земји членки на Унијата, а не под уцени и условувања дека сме биле вештачка нација. Воведуваме категорија на пензионерско семејство. Што значи тоа пензионерско семејство? За гарантирани минимални 25.000 денари за секое пензионерско семејство. Ако имате пензионерско семејство каде што се добива пензија од 18.000 денари, пример една пензија, низ системот на социјалната поддршка, социјалните пакети, таа пензија ќе биде надоградена до 25.000 денари. Врати Македонија, ќе го поништи Преспанскиот договор и ќе понуди алтернатива на сето ова. А тоа е почитување на референдумската волја од 8 септември 1991 година и 30 септември 2018 година, кој што значи не за НАТО, не за ЕУ и не за Преспа. Родина Македонија е репрезент на новиот постзападен мултиполарен свет, каде што народите ќе имаат избор да бираат со кого, колку и како сакаат. Притоа, наши партнери ќе бидат сите тие кои што го почитуваат македонското име, идентитет, култура и традиција. Сведоци сме дека само за македонците важат некои исклучителни правила, некои исклучителни закони. Гледаме дека генерално ми се фрла прашина во очите дека ќе станеме членка на Европска унија и така се обидуваме 30 години и под заговор на тоа членство во НАТО и Европска унија ние го изгубивме името, го изгубивме знамето, го изгубивме идентитетот, делумно и распродадовме историјата и сме во слободен пат, тонеме како во жив песок. Со отворање на партиски штаб во Струмица и промоција на носителот на кандидатската листа во изборната единица 4, Кемал Сулейманов, политичката партија ВАЈА го означи почетокот на кампањата Доста е. Во оваа кампања велат ќе работиме еден за сите и сите за еден, за да ја донесеме победата за нашиот еден пратеник Кемал Сулейманов. Додаваат велат доста работевме за другите и доста е другите да кажуваат кој ќе ги представува нашите интереси. Време е да го вратиме достоинството на нашиот народ. Ја бараме вашата доверба за ромскиот народ да го направиме равноправен со другите. Нашата политичка битка е почната и нема да заврши се додека не ја донесеме победата тука, токму во Струмица, рече Елвис Мети, генерален секретар на политичката партија АВАЈА во своето обраќање. Носителот на кандидатската листа за пратеник од четвртата изборна единица, Кемал Сулейманов, рече дека е време за сплотеност и ги повика гласачите да гласаат за АВАЈА. Оваа политичка партија на изборите настапува самостојно во 4 изборни единици со своји кандидатски листи.